Се наоѓаме на лице место во психолошкото советувалиште Два цвета и во моментов ќе поразговараме со еден пациент кој ќе ни каже околу тоа како е животот овде. Ве молам, представете се на вашите верни фанови. Добар ден. Јас сум Перо, јас сум психопат веќе 17 години. И патам од шизофренија и од грип. Влегувам во ритам како ѓаволи 300. Цел живот се макам и совеста ми е чиста како извлечен чаки, намети и хепи во суровиов свет. Кучката ги раѓа слепи. Децата на ѓаволот, братучеди на Демјан. Секој пат исто, јас онам само темјан. Води ме, Господе, правилно ти по патот. Почин ко семејството, имам и ко рапот. Поздрав до изгубените души во правот. Имај принципи, не менувај си го ставот, зашто можеби за секогаш во пеколот ќе гориш. Пробај никогаш ништо лошо да не сториш. Кон оние што ги сакаш и највеќе почитуваш, за секогаш хардкор по патот да патуваш, никогаш да не бидеш сам во говнаријава, зашто никој не е направил добро во историјава. Ниту за мене, а ниту за човештвото кое пропаѓа во пари, куршуми и олово. Зашто светов е полн со човечки термити, ѓаволите никогаш не останале сити. Разликувај секогаш лажност од реалност, процени во животот кога ти доаѓа опасност. Живеј и умри за она што го цениш, пробај секогаш правилно ти да оцениш. Не верувај му ништо на неверникот, почитувај го секогаш соперникот. Во рапот и животот, верувај ко во Буда, експлоатираниот за секогаш ќе копа руда. Системот бил таков и таков ќе биде. Заеби, животот е кучка, виде. Демоните на ѓаволот во мене се будат, да излезат од мене, само се трудат. Влегувам во пеколот, јас на реалноста каде владеат омраза, богатство и алчноста. Во секој од нас крем богат се крие. Силните божји гревови во пеколот тој врие. Цел живот за пари, слава и љубомора, да биде најдобар од сите тој мора. Зарам во општеството го слиже за живот, само збори лошо позади секој трилот. Силните божји гревови чака ви кажа, никој не слушаше, па сега тие тажат. Заробени од Луцифер и неговите пороци, љубомора и превласт се неговите подароци, но ангелите од пеколот сега се тука. Детето чувар во секој од нас кука, да излезе и да не ослободи сите од лошоти и омрази, како Чичо Мите. Хип-хоп емисии и телевизиски програми, познат да стане, да носи рап чорапи, но сето тоа е ебена илузија, дел од секојдневната ебена конфузија во која влегувам јас во општеството. Дали ќе се оствари пророштвото за земјината апокалипса, подигната во мракот? Еден е човекот во кој се губи зракот. Поздрав до Аго и луѓето против сите. Човекот деци кај кор.